Вечер. Дневник 2 на О2 во него нови инвестиции, вработувања и изградба на патишта објави денеска премиерот Никола Груевски на големиот народен собир на ВМРО ДПМН во Битола. Реконструкцијата на центрите за вработување ги кочат судски спорови. Техничка опрема за специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Размо Охрид. Пресечено дрвото Павловнија, кое повеќе од половина век го украсуваше дворот на црквата Света Софија. Патувачка изложба на диви билки во организација на Македонско еколошко друштво од Скопје. Одбележани 139 години од постоењето на основното училиште Живко Чингово во Велгошти. Не престанувала вината од реакција на социјалните мрежи по скандалозната изјава на новинарот Боријан Јовановски за Алджезира, во која вели дека во Македонија живее албанско муслиманско малцинство и православни словени. Во дневников и избор на вести од светот и спортот. Гледајте Премиерот Груевски најави ни за владини олеснувања за вработување различни категории граѓани. Судски спорови причина за одложување на реконструкцијата на центрите за вработување во Охрид и Струга. Трагедија во Бруклин. Седум деца загинаа во пожар во семејна куќа. Премиерот Никола Груевски од Битола најави низа владени проекти за намалување на невработеноста ослободување од плаќањето на персоналниот данок и социјалните придонеси за работодавачите кои ќе вработат широка категорија на граѓани за кои владата ќе ги плаќа трошоците. Премиерот потенцираше дека досегашната мерка која важеше за вработување на млади до 29 години, од сега ќе важи за лица до 35 годишна возраст, а објави олеснување при вработување и за лица над 50 и 58 години до пензионирањето. Нови мерки за невработените лица на 35 годишна возраст најави на денешниот собир во Битола премиерот Никола Груевски. Со новата мерка лицата од 35 до 50 годишна возраст, но и оние кои што 10 години се без работа, се предвидува ако некој ги вработи во првите 5 години да бидат ослободени од плакење на придонеси со обврска да ги задржи уште една година. За оние што се над 50 години, независно дали биле вработувани или не биле вработувани во минатото. За сите нив, доколку некој ги вработи, владата застанува со целосно освободување од плакење и придонеси во период од пет години без никакви обраски потоа. Груевски рече дека се предвидуваат вакви мерки за лицата над 58 годишна возраст, кои до сега не биле вработени. За оние над 58 години, кои што најтешко наоѓаат работа, а кои што во последните две години не биле вработени, за нив се предвидува, ако некој ги вработи, до, до нивното пензионирање да биде ослободен од плакење на придонеси по нивната плата. И тоа ќе го покрие владата до нивно пенсионирање. Кога и да се пенсионираат? Последната група која ќе биде офатена со овие мерки се ранливата категорија на граѓани, односно самохрани родители и еднородителски семејства, семејства со три или повеќе деца, приматели на социјална помош, професионални војници кои веќе не работат, деца без родители, родителска грижа, лица со инвалидитет и родители на деца со посебни потреби. За оваа категорија на граѓани Грујевски рече дека се предвидува ослободување од плаќање при донеси во период од 5 години без никаква обврска за Ако за 11 месеци со мерката за лица до 29 години Се вработиле 7400, можете да замислите колку многу работни места ќе се возможат со оваа палета на мерки која владата ќе започне да ја спроведува од мај и јуни годинава, додаде Груевски. На големиот народен собир на ВМРО ДПМН, кој денеска се одржа во спортската сала Младост во Битола, лидерот Никола Груевски покрај многото леснувања при вработувања, најави и за нови инвестиции. Пред присутните се обрати Антонио Милошовски, кој потенцираше дека масовноста на народниот собир во Битола е само уште една потврда за големата поддршка која има ВМРО ДПМН од граѓаните. Тој потенцираше дека оној што се обидува да го разедини македонскиот народ уште повеќе го сплотува. Нови инвестиции и многу вработување најави премиерот и лидер на ВМРО да Никола Груевски од Битола. Во Битолскиот регион свој фирми отворат американската компанија од областа на аутсорсинг на бизнес услугите во која се планираат 500 нови вработувања. Турската компанија Челмак Агрикалчер Машинери во индустриската зона Жабени во која се планира вработување на 150 лица во рокот 3 години. Во Кравари се планира инвестиција во најсовремена фабрика за производство на чипс во регионот во која се извезува во цела Европа и ќе обезбеди вработување на над 100 лица. Од 2015 2015 година ќе се градат нови три локални патишта во вкупна вредност од 32 милиони денари и ќе се инвестира во надградба на патниот правец Голема Ливада, Хотел Молика, како Пелистер, додаде Гревски. Во 2014 се изработи проектна документација за рехабилитација на магистралниот пат Битова Ресен Буково во должина од 27 км. Финансиските средства за рехабилитација на патот се обезбедени од Светската банка. Проценетата вредност е околу 10 милиони евра. Реализацијата ќе биде ова и наредната година. Градешните работи ќе траат 12 месеци. Летово ќе започне градба на делот патот кон Скопје на потегот од Прилеп до Росуман кој ќе се направи и претвори во експресен пат со 4 ленти додаде Груевски. На собирот во Битола свој обраќање имаше пратеникот Антонио Милошевски кој истакна дека целта на ВМРО-ДПМН да е да донесат што е можно повеќе странски инвестиции во земјава, а целта на Зајфи Шикеринска е да донесат што повеќе странски разузнавачки служби. Она што ни се случува денес, оваа поддршка од народот праќа една порака додаде Милошевски. Тие што сака да не разделат, тие не сплотија. Тие што не сакаат да не скараат, тие не сближија. ВМРО ДПМН е обединета партија, Македонија е стабилна држава. ВМРО ДПМН е, ја предводи оваа држава затоа што има стабилната поддршка на македонскиот народ и така ќе продолжи во еднина. Тој додаде дека уште Заев и Шекеринска се обедува да создадат конфликт и раздор и да испратат омраза да ги деградираат институциите да создадат конфликт. Сепак, како што самиот изјави уште 145 дена да продолжат, нема да успеа да ја наруша стабилноста на ВМРДПМН на Македонија и нема да ги спречат да работат со дела за Македонија, потенцираше Милошовски. Собирот во Битола е почеток на караванот на големи собири на ВМРДПМН низ целата држава, а продолжение на минато неделниот собир од Скопје. Веќе подолго време трае судскиот спор околу земиштето на центрите за вработување во Охрид и Струга, кој го одложува нивното адаптирање согласно новите услови. Директорот на агенцијата за вработување Владко Поповски вели дека штом завршат судските спорови, веднаш ќе се постапи според планот за адаптирање на центрите согласно новите услови. Директорот на центарот за вработување во Охрид Јован Батковски вели дека се надева на што побрза разрешница на судскиот спор во полза на агенцијата, зашто станува збор за земиште кое е во нејзина собственост уште од 70-тите години. Причина за одложување на реконструкцијата на центрите за вработување во Охрид и Струга е судски спор заради замиштето, изјавува директорот на агенцијата за вработување Владко Поповски. Тој додава дека веднаш штом завршат судските спорови и штом комплетно се расчистат работите, агенцијата за вработување веднаш ќе постапи според план за адаптирање на центрите согласно новите услови. Ние веќе со Европската унија 12 објекти низ Македонија ќе направиме нивно на прилагодување према европските стандарди. Се надевам дека во вториот проект и Охрид и Струга и ќе за соодветни за нашите работа. Директорот на Центарот за вработување во Охрид, Јован Баткоски вели дека апсолутно се потребни нови услови за работа. Тој објаснува дека покрај стручните ресурси се како подеднакво необходни се и физичките ресурси и нивно подобрување за правилно вршење на дејноста на агенцијата за вработување. Кима најверојатно соодветна судска разрешница се надевам во позитивна мислам се за агенцијата бидејќи тоа е спор тоа е мислам на простор или земјиште кој е било во владење и во собственост на агенцијата уште од 70-тите години. Батковски рече дека планот за реконструкција го попречува судски спор околу земиштето со правно лице кој прилично долго траено се надева на брзо разрешување во полза на агенцијата. техничка опрема за специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Раз Охрид во најава е набавка на компјутерски томограф, дигитален ренген апарат и магнетна резонанса. Директорот Митко Тилев вели дека со добивањето на овие апарати кои се многу битни за нашиот тим на доктори, ќе се олесни диагностицирањето на случаите, но и брзината и квалитетот на болничките услуги. Компјутерски томограф, дигитален рентген апарат и магнетна резонанца се новите апарати кои во наредниот период треба да ги добие специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Размо Охрид. Директорот Митко Тилевски вели дека кон крајот на месецот или почетокот на наредниот треба да го добијат компјутерскиот томограф. Тој додава дека овој апарат е многу потребен за дијагностицирање на случаи кои доаѓаат ја во оваа болница, но и за целиот југозападен регион и Република Македонија. Тој ќе најсовремен 64 ше слайсен од General Electric апарат што многу ќе придонесе за раната и брзата диагностика и подобрување на квалитетот на услугите што ги даваме. Точни податоци да ви кажам дали за колку време, мислам дека за во 10тина до 2 недели треба да го добијам. Имаме такви информации од добавувачот. Моментално имаме припрема за дигитализација на ренген снимања. Од Министерството за здравство е ветено дека ќе добиеме уште еден нов дигитален ренген апарат. Имаме еден кој е дигитализиран, но треба да добиеме уште еден нов, чисто дигитален ренген апарат со кој ќе ги подобриме брзината и квалитетот во давањето на овие болнички услуги додавателни. За магнетна резонанца сме во преговор, исто имаме добивено а, во рамките на реконструкцијата што треба. Значи тоа ќе оди постепено, значи не, не, можам се да ви кажам точно кога како, али обеќано е заради тоа што ние ќе имаат информација дека ќе работиме како ендопротетика, тоа не е потребен магнет за тие снимања и за коленската проблематика што треба да ја обавуваме. Имаме цврсти уверување дека магнетната резонанса ќе ја ја набавиме што побрзо, но не зависи од нас додава Тилевски. Убавото дрво, познато како Павловнија, које повеќе од половина век го украсуваше дворот на црквата Света Софија, утрово беше до корен пресечено и од странето. Владиката Тимотеј не одговори на нашиот повик, но представници од Православната црква неофицијално велат дека станува збор за нов проект за уредување на дворот на црквата Света Софија. Новиот проект ќе вклучува садење на нови растенија, поставување клупи за одмор, како и фонтани, односно комплетно менување на досегашниот изглед на дворното место на црквата. Нешто налик како новиот изглед кај манастирот Светинаум. Жителите на Стариот дел со поделени мислења за овој чин. Магијата на црквата Света Софија повеќе од 50 на години ја дополнуваше големата крошна на Павловнијата или Кралско дрво како поинако е познато. Утрово дрвото беше пресечено и од странето од дворот на црквата. Од два се обиде да стапи во контакт со владиката Тимотеј, но тој не одговори на нашиот повик. Представници од православната црква неофицијално рекоа дека станува збор за проект кој опфаќа уредување на дворното место од Света Софија, украсено со нови растенија, клупи за одмор, фонтани, налик новиот изглед кај манастирот Свети Наум, но планот не можат да го обелоденат без одобрение на владиката Тимотеј. Овој неочекуван чин ги изненади жителите на овој дел од Охрид. Жителите на овој дел од градот се со поделен став. Едни сметаат дека е добро што се одстрани дрвото од дворот на Света Софија, други пак го осудуваат овој чин зашто сметаат дека дрвото беше заштитен знак на црквата. Некои од граѓаните велат дека дрвото представувало опасност во последните години со оглед на тоа што според својот род веќе ја достигнало староста и често се случувало да паѓаат суви гранки на улицата Коста Авраш и ги доведувале во опасност возилата и пешаците, но и во самиот двор на црквата каде што често си играле деца. Од реакциите на социјалните мрежи пак се забележува како охријани крајно го осудуваат овој чин на одстранување на Павловнијата. Инаку дрвото уште го нарекуваат Феникс заради неговата способност посечењето веднаш да развие нови од кореновиот систем. Инаку Павловнијата е уште позната како дрво на принцезата или царско дрво, во чест на принцезата Ана Павловна, керката на рускиот цар Павел I Петрович. Папата Франциско против смртната казна. Во писмото упатено до Меѓународната комисија против смртна казна, Папата Франциско нагласил дека католичката црква остро се противи на капиталното казнување и дека принципот на легитимна лична одбрана не е соодветно оправдување за извршување на екзекуцијата. Ништо не може да ја оправда примената на смртната казна и не постои вистински начин хумано да се убие друго лице, изјавил по главарот на Римо-католичката црква папата Франциск. Тој во писмото упатено до Меѓународната комисија против смртната казна, која ја сочинуваат поранешни владени функционери и правни лица, нагласил дека католичката црква остро се противи на капиталното казнување и дека принципот на легитимна лична одбрана не е соодветно оправдување за извршување на екзекуцијата. Папата истакнал дека кога смртната казна се применува Тоа не е заради сегашниот чин на агресија, туку повеќе е заради нешто сторено во минатото. Денеска смртната казна е неприфатлива, без разлика на тоа колку е сериозно стореното злосторство, истакнал поглавар на Римокатоличката црква кој истовремено додал дека од аспект на владењето на законот смртната казна е погрешна, бидејќи ја задолжува државата да убие во име на правдата. На крајот папата Франциск заклучил дека не постои хуман начин на кој може да се убие друго лице. Изложба на диви билки во склоп на проектот за поврзување на луѓето со природата и вмрежување на граѓански организации во Македонија. На оваа изложба најголем модел има најмладите од Демирхисарскиот крај, како и ученици од неколку основни училишта од Тетовската околина. Изложбата се однесуваше на фотографии на разни лековити билки, чаеви диви растенија кои на нашите планини ги има во изобилство. Целта на патувачката изложба е запознавање на населението за убавините и богатството што ги има на планините низ Македонија. Патувачка изложба на диви билки. Изложбата е дел од проектот поврзување на луѓето со природата и вмрежување на граѓански организации од Македонија. Ова е скромна изложба во која удел имаат најмладите дечиња од околината на Илинска Плаќанска планина, како и од неколку основни училишта од Тетовскиот регион, од Центарот за едукација и развој, истакна Наталија Меловска од Македонското еколошко друштво од Скопје. Македонија изобилува со растителен диверзитет. Имаме над 3 3000 и различни врсти на растенија, што е огромна бројка за така мала површина. Па еве, ние решивме на еден ваков начин да го промовираме тоа Наталија Миловска додаде дека освен најмладите во овој проект голем удел имаат волонтерите на еколошкото друштво Грашница, како и планинарскиот клуб Љуботен од Тетово. Таа додава дека на изложбата освен билки има и фотографии на диверзитет на диви растенија кои ги изработиле организациите кои се вклучени во проектот. Борис Стојановски истакна дека овој проект има за цел пред се подигнување на јавната свеска кај како и запознавање на населението со убавините и богатството кое го има нашите планини. Сите на некој начин во своите активности спремаат од сите активности на завршна брошура која ќе биде достапна за нашите граѓани. Во тие брошури имаме додуше и одредени рецепти како се практикуваат одредени чаеви, храна на некој начин од тука до пресе овие печурките, габите, така ден склоп на производи од нашите планини. Стојановски додаде дека овој проект завршува во месец мај, каде во канцеларијата на Европската унија во Скопје ќе бидат презентирани сите активности кои се сработени во изминатиот период, па очекуваат и понатамошни дополнителни активности. Одбележани 139 години од постојањето на основното училиште Живко Чинго во Велгошти, Директорот на училиштето Ѓоко Чинговски вели дека за прв пат во одбележување на патрон празник на едно училиште се прави ликовна изложба, но и дека следните години ќе се трудат да ја збогатат оваа програма со повеќе точки. Лјубен Цветковски, председател на Сдруженијето на ликовни педагози од регионот Охрид Струга, Кичево, вели дека ликовната изложба ја организирале поради почит кон починатиот Живко Чинго, кој со своето творештво се уште придонесува за новите генерации. Вчера во Центарот за култура Григор Прличев беа одбележени 139 години од постоењето на основното училиште Живко Чинго во Велгошти. Директорот Ѓоко Чинговски вели дека во чест на патрониот празник, ликовните педагози и слободни и талентирани уметници направили изложба, што е досега за прв пат организирана изложба по овој повод. Во одбележувањето на патрониот празник вклучени беа сите додава Чингоски. Вклучени се сите ученици од прво до деле, девет одделени со своји активности, имаме драма Бегалка во модерен стил, хорот, па имаме игра, играјарки и така на. Благодарници беа доделени на партнер училиштето од Терце, министерот за образование Абдулаки Мадеми на Лајонс клуб од Десарети, на Маседонија School Project, како и на црковниот одбор од Велгошти за континуирана соработка. Планираме секоја година прославата на патрониот празник да биде збогатена со нови точки, танцови игри, уметници додава Чингоски. Дел од учениците кои беа вклучени во програмата за прославата на патрониот празник ги запрашавме дали се среќни што се дел од овој настан и колку време се подготвувале. Јас ке птица. Кога сме стрекни, го пускавме еден месец. ова време беше стрекно, ама понекогаш грешеме пома помал. Љубен Светковски, магистар по ликовно образование, претседател на Зруженијето на ликовни педагози регионално Охрид Струга Кичево, вели дека ликовната изложба ја организирале поради почета кон починатиот Живко Чинко, кој со неговото творештво се уште придонесува новите генерации да ги спојува со убавините на Велгошти и нашата татковина. И затоа ние решивме да се надоврзиме на оваа тема, со нашите творби, од повеќе ликовни техники, што сами теке забележите дека на вистина има таленти и од граѓани и од академски сликари. Целте е да имаме пристап од културата пред јавноста да знае дека се уште постоиме. Оваа иницијатива е искрена и со радост да се дружиме сите во чест на Живко Чинко кој оставил длабоки траги во корените на творештвото на Македонија, додава Цветковски. Не престанува лавината од реакцији на социјалните мрежи по скандалозната изјава на новинарот Боријан Јовановски, кој во интервју за арабската телевизија Ал Джезира истакнал дека во Македонија живе албанско муслиманско малцинство и православни словени. Ваквите изјави на Јовановски беа емитувани во емисијата на арабската телевизија, која изобилуваше со антимакедонска пропаганда. Продадена душо, треба да те протераат од Македонија до кога ќе имаме предавници и кодоши во нашата земја кој е овој да зборува, треба да му содземе пасошот се само дел од коментарите на социјалните мрежи по скандалозната изјава на новинарот Боријан Јовановски во интервјуто за Ал Јовановски за оваа арапска телевизија тврдел дека во Македонија живе албанско муслиманско малцинство и православни словени. Создадоа голема поделба меѓу македонското население. Ние сме дел од тоа население и ние и натаму ќе продолжиме да бидеме словени. Меѓутоа постои друг дел од населението кој изненадно стана антички македонци. Наглас. Васил Јовановски. Создадоа голема подел меѓу македонското население. Ние сме дел од тоа население и продолжуваме да бидеме словени. Меѓутоа постои и друг дел од населението, кој да од еднаш антички македонци. Така да на некој начин се изгубивме како нација. Ваквите изјави на Јовановски беа емитувани во емисијата на арабската телевизија Ал Джезира, која изобилуваше со антимакедонска пропаганда помогната од СДСМ и платениците на Соросовата фондација во земјава. Во 25 минутното видео телевизијата упати ни за навреди кон Македонија и македонскиот народ. Во целата приказна главни ликови кои ги подкрепуваа неоснованите напади на арабската телевизија беа Радмила Шекиринска и луѓе блиски до Сорос. Голем улов на патрола на полициската станица за граничен надзор. Повеќе рибарски мрежи во должине од околу 100 метри со 28 парчиња риба Охридска Белвица се пронајдени и одземени од водите на Охридското езеро при патрола на полициската станица за граничен надзор. На 19 овој месец околу 6 часот наутро во близина на крајзирската населба Калишта на Струшкото крајбрежје, на оддалеченост од околу 300 метри од брегот на езерото, пронајдени се 4 рибарски мрежи со должина од по 50 метри со димензии на окца 45 на 45 мм, кои не беа соодветно обележани и немаа соодветен жик од државниот инспекторат за земјоделие бидејќи овластениот концесионер во тој дел од Охридското езеро не ги поставил рибарските мрежи, констатиран е прекршок од Законот за рибарство и аквакултура од страна на непознати лица, пошто мрежите во консултација со јавниот обвинител се подигнати за понатамошна постапка. По неколку часа езерската полициска патрола на 800 метри од брегот на езерото кај Калишта во правец на хотелот Бисер пронајде 20 рибарски мрежи со должина од по 50 метри и димензии на окца 22 на 22 мм, како и улов од 28 парчиња риба Охридска бел -Ве. Суботица. по консултација со јавниот обвинител и надлежниот инспекторат од државниот инспекторат за земјоделие како строго забранети за риболов се подигнати заедно со уловот на рибата. Во денешното издание на дневникот уште две вести кои ги пренесуваат светските новински агенции. Во пожар во Бруклин загинаа најмалку 7 деца. Според локалните власти во пожарот загинатите биле малолетни деца на возраст меѓу 5 и 15 години. Во Нью Орлеанс, постар маш вооружен со мачета и спрей со инсектицид, упанал во аеродромот во овој град и ги напанал обезбедувачите, пошто бил застрелан со три куршуми, јавува Асошијетет Прес. Седум малолетни деца на возраст меѓу 5 до 15 години загинаа во пожар кој избувна во еден дом во Бруклин во сојузната американска држава Њујорк, соопштија локалните власти. Се предпоставува дека сите жртви и настрадани се членови на едно семејство. Во изјава за Associated Press, представникот на противпожарната служба на Њујорк, Джим Лонг, истакнал дека пожарот избунал во семејна куќа во областа на Бруклин, при што загинале седум деца, а две други биле во критична состојба. Од противпожарната служба потврдиле дека жртвите се на возраст меѓу 5 и 15 години. Лонки изјавил дека повеќе од 100 пожарникари учествувале во гасењето на пожарот во авенијата Бетфорд. Во агенцискиот извештај се наведува дека е отворена истрага од от страна на градската канцеларија на маршалите и дека засега не се познати причините за ваквата трагедија. Машма в тајки со мачета беше застрелан во меѓународниот аеродром во градот Нью откако нападнал тројца вработени на обезбедувањето на аеродромот. Нападот се случил синоќа откако 62 годишниот Ричард Вајт се приближил до агентите и ги испрскал со инсектицид, пошто ја извадил мачетата и почнал да мафта со неа, пошто трнал да повреди припадничка на агенцијата за безбедност во транспортот, пренесуваат американските медиуми. Вајт бил застрелан од полицајката што ја напанал со три куршума и веднаш бил префрлен во болница каде е опериран. Пукањето предизвикало паника меѓу присутните и неколку лица кои се обиделе да избегат, се здобиле со мали драсканици и повреди од мебелот. За сега не се разјаснети мотивите на напајачот кој бил возач на такси. Денеска превладуваше претежно сончево време. Дневната температура се движеше од 8 до 15 степени. Од утре поплан следува период на променливо облачно време со повремени врнежи од дошт, а на повисоките планини од снег. Врнежите ќе видат со променлив интензитет, а наместо пообилни врнежи се очекуваат помеѓу недела и понеделник. На одва следува метео на Телевизија О2. Го следевте второто издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатна вечер со програмата на Телевизија О2.